Добар ден, почитувани, стартува уште една нова телма Амбуланта. Петочото издание го реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Се почесто се зборува за постпородилната депресија, бидејќи не е мал бројот на жени што страдаат од оваа состојба во првите недели после породувањето. Но проблемот може да се јави и многу подоцна. Што е, а што не е постпородилна депресија, како се препознава и лекува, ќе ни појасни Александра Петровски, психолог, семејни системски советник, специализант по психотерапија во клиничката болница Жан Митрев. Ќе погледнеме блок реклами, а веднаш потоа ќе го проследите разговорот во студиото. Денеска зборуваме за постпородилната депресија, како се препознава и на кој начин се лекува, ќе ни појасни Александра. Ќе ни појасни денешната гостинка, која што е психолог. Александра, добре ни дојде во студиото на Тилма. Добро ве најдов и благодарам на поканата. Многу жени очекуваат од како ќе се породат тоа да биде најубавиот период во нивниот живот. Очекуваат мајчинството да биде најубавото нешто со што ќе се соочат. Но првите денови после пораѓањето обично не се чувствуваат така. Се чувствуваат лошо. Зошто тоа се случува? Знаеме дека еден битен животен настан за семејството, особено за жената, т.е. мајката, е раѓањето на бебе. Пораѓајот по сам по себе е тежок, меѓутоа е исто во исто време и прекрасен процес и дава силни емоции. Од една страна среќа и возбуда за новото бебе, новиот член во семејството, од друга страна грижа, страв. Дали мајката ќе одговори на улогата како жена, мајка и во исто време. Е сега после пораѓајот, во првите 3 до 5 дена голем дел мајки се чувствуваат исцрпено, лошо и баш се поклупува периодот кога веќе се со бебето дома. Тоа се должи бидејќи хормонално има исто промена. Во текот на бременоста хормоните знаеме дека нивото се покачува и баш во текот на тие први дена се враќа нивото на хормони како и пред да останеме бремени. Тоа е едно, меѓутоа во исто време бебето бара постојана грижа и внимание, а мајката, бидејќи има испрекинат сон, страв, тага или познато и како baby blues. Тоа е дека дали постпородилна тага, постпородилна тага, да. И тоа е некако како чувство на безнадежност или страв, дали јас ќе се пронајдам во новата улога во мајчинството. И тука особено е важно ако мајката, ако жената првпат се соочува со мајчинството и сосема е очекувано и нормално таа да се чувствува збунето, да има голема доза на незнаење, на прашање, на недоумици, и тоа обично трае првите 2 до 3 недели. Најчесто само од себе поминува без асистенција или стручна помош, меѓутоа ако продолжат симптоми да стануваат со поголем интензитет или да перзистираат, тогаш преминува во некоја друга состојба и тогаш е потребна помош. Значи, обично треба да помине постпородилната тага сама од себе, како што кажавте, за некој релативно краток период, но може ли да се предлабочи да премине во постпородилна депресија? Да, најчесто ова постпородилна тага или baby blues расположение како ризик за да преминеме, ризик фактор за да се појави постпородилната депресија, како предуслов. Не секогаш сите што ја поминале таа, 80% од мајките искусуваат вакви променливи расположенија, плачливост, збунетост, чувство на некомпетентност во новата улога и затоа, ако тоа се продлабочи, веќе преминува во постпородилна депресија. Што е постпородилна депресија? Очигледно, постпородилната тага не е постпородилна депресија. Тога, што е постпородилна депресија? Како жената да знае дали всушност има baby blues или пак навлегла во некоја посериозна состојба? Да. Сакам да напоменам една клучна разлика меѓу овие две состојби, бидејќи не само време траењето е тоа што прави разлика, дека жената е сосема нормално така да се чувствува збунета, тогаш во тие први неколку недели додека е таа постпородилна тага, започнува обично доењето. И некои мајки природно им доаѓа тоа, некои не. И тука, знаете, чувство на вина се појавува, безпричински се грижиме претерано, грижа на совест имаме. И тоа може да придонесе да се продлабочат и други интрузивни мисли кои преминуваат во таа постпородилна депресија.
Е сега, не само како што кажав, периодот е тој што е клучен, туку сите знаеме дека една трудница е обсипена со внимание и грижа, нежност кон неа. И до самиот акт на пореге. Потоа има мала промена. Сега е новиот член, некако центарот на внимание и грижата и од останатите семени членови, некако како сега мајката да треба да знае што е, што треба да се прави со ова бебе. И ако е првпат во мајчинството, тогаш не тие прашања на деумици прават страф и анксиозност кај мајката. И самото тоа дека фали таа поддршка, внимание од семените членови, може да премине во посериозни симптоми, кои веќе во првите месеци се поразлични. Не се со нагол тек, но постепено се појавуваат и мајката е збуната до тој степен да тие некои мисли што перзистираат, не може да ги исклучи од глава, да речеме, и тогаш е знак дека веќе нешто посериозно се случува, ако тоа продолжи и понатаму. Има ли некои фактори на ризик кои што некои трудници ги прават попредиспонирани на постпородилна депресија во споредба со други? Дали сите жени имаат подеднаков ризик да развијат постпородилна депресија? Обично да, општо земено, никоја жена не е имуна или мајка една за да не развие овој облик на депресивно расположение. Меѓутоа има ризик фактори кои како предиспозиција, како предуслов за да се појави оваа депресија. Најчесто е ако претходно, уште пред да останеме бремени, сме имале епизода на депресија, па сме биле под третман. Самиот начин на оплодувањето, дали е тоа природно или е било претходно, предходело лечење на неплодност, па инвитрото оплодување и самиот порагај, некои, нели, знаеме, имаат и травматско болничко искуство, со престојот во болница, и тоа е исто предиктор за да се развие ова постпартална депресија. Бидејќи мајката има непријатни искуства од порагајот, а од друга страна, како што и вие напоменавте, очекувањето дека мајчинството е само прекрасно, а не ништо друго, и тоа е еден ризик фактор за да се развие ова депресија. Друго што сакав да напоменам е дека мајката додека се соочува со овие симптоми, клучен е партнерот, бидејќи не секогаш препознаваат жените дека се во таа состојба. Партнерот е тој што е најчесто дома, ако е тука, и треба да ги препознае за да може да и понуди поддршка на мајката за да може да разговараат за тоа. Но што ако се нарушени партнерските односи? А се случува понекогаш и жената нема никаква помош од партнерот. Може ли тоа да биде тригер фактор за да се јави постпородилна депресија? И како, тогаш во голем случај тие нарушени односи со партнерот, тоа немањето поддршка од него, па дури и да го нема партнерот, некогаш се случува да е одсутен, да мајката сама се грижи за бебето, да го одгледува сама, и тоа е исто ризик фактор за да се развие депресија. Значи има повеќе ризик фактори кои што се вклучени во целиот овој процес. Веќе споменавте дека има одредени симптоми кои што околината треба да ги препознае. Така? Ке погледнеме дел од нив. Еве што ние издвоивме во денешната тема амбуланта како знак што може да укажува на постпородилна депресија, а тоа е чувство на тага и често плачење, губење интерес за работите во кои обично се ужива, обседнато со мисли за неспособност да се биде добра мајка, несонница или претерана поспаност, нестабилност и нагли промени во расположението, стравови од бивање контакти со надворешниот свет, потешкоти во поврзувањето со бебето, суицидални мисли. Можеме сега, Александра, ова да го разгледаме редоследно. Чувство на тага и често плачење. Споменавте дека тоа е дел и од беби блус, односно од постпородилната тага. Се продлабочуваат ли овие епизоди, зачестуваат ли епизодите на плачливост без причина? Без причина, да. Во време на постпородилната депресија? Да, во тие први 2-3 недели, додека е таа беби блус состојба, често се тие состојби на плачливост и може да се продлабочат. Грижата на совест веќе ја спомнавме и безпричинска грижа е тоа, дека се тие постојано мисли дека јас дали ќе се пронајдам во таа улога на мајка. А што е со сонот? Несоница?
Да, се јавува. Сите ние сме информирани дека општо познато е кога бебето спие, треба мајката да спие. Меѓутоа се случува баш мајката од претерана анксиозност и возбудена состојба да не може да заспие. И тие промени во сонот, испрекинат сон, неможност за спиење и како влијаат и таа исцрпеност за да потоа се проглавачат останатите симптоми што ги спомнавте. И така се јавува тука проблемот со спиење, но очигледно кај поспородилната депресија е уште поизразен. А што е со поврзувањето со бебето? Може ли мајката да не успее да ја воспостави таа емоционална врска со него? Да, тука влијаат и други фактори. Доењето е едно, тоа знаеме дека е секогаш доењето прво препорачливо за баш да се направи таа врска мајка-дете. Меѓутоа на некои жени мајки не им доаѓа тоа толку природно и се чувствуваат како да не остваруваат контакт со своето дете од самиот страв дали јас ќе се грижам за него. Меѓутоа тоа ако е првите 2-3 недели е баш оној страв од незнаење што јас да правам сега како е мајка на ова дете. Меѓутоа ако се продолбочува, тогаш станува збор за постпородилна депресија. Какви се тие промени во расположението? Лесна иритабилна, значи може да е конфликт на мајката до агресивна, до тие некои бидејќи недоволно сон, исцрпеност, а константна грижа за бебето права да се чувствуваме се ова наведено. Тука е и безнадежност, беспомошност. Најголем дел од времето мајката е сама со бебето. Ако нели партнерот оди на работа, ако живе. Дури и да се тука семејните членови, осаменост е таа што ја чувствува мајката и прави да се чувствува баш како безвредна. Влија ли се тоа врз грижата кон бебето? Може ли да се случи таа да не успее да ги оствари сите оние задачи кои што се дел од мајчинството? Да, влија, за жал. Ако не се препознае ова состојба и тоа во текот на целата прва година на бебето, може да има оној атачмент или поврзување мајка и дете може многу да биде засегнат. Да биде таа несигурна поврзаност и да се провлекува во текот на годините. Има истражување што покажале дека кај деца, чии мајки страдале од ова постпородилна депресија, а не ја третирале успешно, тие се склони кон проблеми со однесување во школско, кога се во школска возраст, проблеми во училиште. Потоа се склони кон употреба на некои психотропни субстанци, така. Да. Значи зависности, И слично. Значи проблематично однесување на детето подоцна во животот. Да, бидејќи тој атачмент со мајката е многу битен и низ психотерапија, за жал кога веќе работиме со адолесценти и возрастни се гледа дека итекако има влијание. Ако не било успешно поставена таа врска мајка-дете, не само во првата година, рековме, ако таа постпородилна депресија не се третира, не се лечи, не се придаде важност, тоа што се провлекува и во другите возраст, и предшколска и школска возраст, кога е веќе детето. Значи, ова состојба треба да се свати сериозно, бидејќи некои знаа да кажат, ајде, исправи се, застани на нозе, што ти е на тебе, соземи се. Тоа не е нешто што ќе пројде само од себе. Да ги поканиме гледачите да се вклучат во денешната Телма Амбуланта. Одговори се на сите нивни прашања и дилеми ќе добијат од Александра Петровски, психолог, семен и системски советник, специализант по психотерапија во клиничката болница Жан Митрев. Колку често се среќава оваа депресија кај жените кај нас? Кај нас во Македонија има податоци дека една од 7 жени може да пројават симптоми на постпородилна депресија, тоа е 10-20%. Меѓутоа јас сметам, лично сметам дека може би тој процент е поголем бидејќи многу жени ја поминуваат таа состојба без да знаат дека кај нив се пројавила или не се доволно охрабрени во својата заедница, во општеството, во самото семејство и нивната фамилија за да разговараат. Како што спомнавте претходно, се уште постојат искривени ставови за оваа состојба и жената добива епитет како незрела, нестабилна или нерезилиентна, па плачлива и баш ако доаѓа тоа таа неподршка уште критика од средината или критика од средината меѓу тој и од партнерот и те како ќе ги интензивира другите симптоми. Можеме да видиме и суицидални мисли дека се јавуваат, што е навистина сериозно. Се случували жените да се обратат на психолог, на психотерапевт токму во овие моменти кога ќе изгубат желбата за живот. Да, општо земено 6 месеци после породувањето
е како податок дека баш ако перзистираат овие симптоми на постпородилна депресија без да се третират, се појавуваат дури и суицидални мисли. Таа не грижа за себе, мајката, и се прави да се чувствува безвредна и сака бегство, кажано, тогаш се тие суицидални мисли. И е многу ризично и тогаш се случува да побара помош. Најчесто потекнува тоа ако самата мајка не е свесна дека ги пројавува тие состојби или грижи од семејството. Меѓутоа се случува во пракса, се покажа дека и мајката веќе доаѓа кога е многу тешко, кога се чувствува многу тешко. Колкото вие работи треба да се присутни за една жена да се каже дека има постпородилна депресија, колкото вие чувства и промени во расположението и на емотивен план? Овие состојби или симптоми може да се појават кај било кој и било кога. Меѓутоа, ако повеќе од нив се присутни и интензитетот не им се менува, туку презистираат и се продлабочуваат, тогаш реално се работи за постпородилна депресија. И тогаш треба да биде тоа потврдено и диагностицирано од стручно лице. Затоа е клучна да, таа подршка и помош да се побара кај стручно лице. Колкав дел од жените, дел од овие симптоми, чувствувале за време на бременост? Да, перинатална е друг поем за ова постпородилна депресија. Перинатално значи пред порагај и после порагај, значи во текот на бременост. И јас лично се радувам дека сега кај нас исто во Македонија постојат многу работилници за парови и за идни родители, како вежби за порагај, дишење или вежби за доење, и тогаш се зборува за овие состојби кои мајката или двајцата млади родители може да ги искусат после порагај. И ако е за време на бременост, тоа е како предиктор дека може ќе се појави постпородилната депресија и ќе се појача после порагајот. Некаде најдов на фактот дека 50% од жените со постпородилна депресија всушност имале некакви промени за време на бременоста, што значи и тоа и тие промени сериозно да се сватат и да се побара стручна помош, а кому жената да се обрати после породувањето, доколку почувствува дека влегува во период на постпородилна депресија? Па прво јас би советувала и додека е мајката бремена, едната мајка бремена, а ако се работи посебно за прво дете, да побарат двајцата едни родители чисто психолошко советување, еден разговор, ако ги забележат тие симптоми. А после порагај, да, со психолог, со психотерапевт, и ако се некој по јак интензитет на овие симптоми набројани предходно, тогаш ќе се вклучи и фармакотерапија препишана од психијатар. И сега како се врши диагностицирањето? Во светски рамки е универзален прашалник или скала за постпородилна депресија, која ја дава стручно лице, психолог или психодиагностичар. Што содржи? Какви прашања содржи? Прашања содржи за состојбата. Значи тоа се и индивидуално е, бидејќи пристапот е индивидуален, не секоја жена исто ја поминувава депресија, така да прашалникот има неколку тврдења и ни даваат како процентна застапеност на симптомите. И со тоа може да потврдиме дали е постпородилна депресија, и тука и другите фактори влијаат, времето на траење на тие симптоми, периодот кога е се јавила мајката за да побара помош, кога ќе се, ако е тоа првите 2-3 недели, ќе очекуваме природно и спонтано да помине, без да даваме одма дијагноза дека е постпородилна депресија. Бидејќи тогаш после првиот месец, ако мајката се чувствува поопуштена, поспонтано и доаѓа грижењето, грижата за бебето, тогаш веќе се очекува и без помош, без стручна помош да помине оваа состојба. Антидепресиви се применуваат во оваа ситуација кај жените со постпородилна депресија? Да, како општо познато е, нели, дека депресија, депресивно расположение се третира со антидепресиви, и вклучително и оваа состојба на постпородилна депресија, кога е во поизразена форма, во потешка форма, се препорачуваат антидепресиви. Меѓутоа, тука ни се вклучува доктор-психијатар за консултација, бидејќи има и друга клучна улога. Ако доењето, нели, е се уште присутно, ако мајката дои, тогаш треба внимателно да се препорача фармакотерапија. А најголем ефект е кога има психотерапија комбинирано со фармакотерапија. Значи, треба редовно мајката, покрај земањето лекови, редовно, мислам, еднаш неделно, или еднаш во две недели, три пати во две недели, така некако да дојде редовно, да оди и да разговара со психолог, психотерапевт.
за проблемите со кои што се соочува. И како тоа се уште ја чувствува состојбата? Какви промени следни доаѓаат? Бидејќи симптомите сами по себе нема да поминат и може и повторно да се појават, меѓутоа доколку имаме контрола врз процесот, ќе има и такако ефект. Има ли различни видови на поспородилна депресија? Има и, за жал, едно од најредките и најтешките е поспородилна психоза. И пак ја кажам, среќа дека ретко се случува, меѓутоа тогаш ни треба итна интервенција. Што значи тоа? Како се манифестира оваа состојба? Кај мајката се појавуваат халуцинации, параноидни мисли, се губи контакт со реалноста. Тогаш сериозно е под ризик нејзината добро состојба, а и животот, мислам, се става под ризик свој и на бебето. Клучен е тука партнерот, таткото, да ги забележи тие некоректни однесувања, агресивно однесување, повлекување, па acting out или најнаш да сме во конфликти, агресија до тој степен, да мајката е непрепознатлива. И тогаш се вклучува психијатар и можно е да биде баш препорачена хоспитализација. Значи има и состојби кои што бараат хоспитализација, кои што се посериозни, но она поспородилна депресија која што не е во толку тешка форма, за колку време би се очекувало да помина? Па зависи и кога ќе се појави. Како што напоменав, во текот на првата година од раѓањето на бебето може во било кое време да се појави. Најчесто е на од 3 до 6 месеци. И ако се третира, поминува до крајот на таа прва година. Веќе со помош, со поддршка и од блиските, и од самата себе. Мајката, знаете, треба веќе да јакне капацитети и своји системи на поддршка, за да стане поотпорна на овие симптоми. И така да во текот на првата година нема некоја рамка и не ни се препорачува временска рамка да се дава, бидејќи индивидуално. И индивидуално е третманот, пристапот кон лечењето на оваа депресија. Бидејќи може би има некои други предходни травматски искуства што некоја друга жена ќе ги нема. Значи различно е и затоа не се препорачува да се става една временска рамка за да не се оптоварува мајката. А може ли поспородилната депресија да премине во класична депресија и жената да остане со оваа состојба во текот на животот? Да, и тоа за да го може и за да го потврдиме тоа, ако веќе преминало во депресивна состојба, хронична депресивна состојба и кога веќе детето е поголемо, повозрасно, тогаш со психодиагностика ќе потврдиме дали е таа депресија диагностицирана да биде кај мајката, за да може да премине на третман, на лечење. А што може партнерот да направи за да ѝ помогне? Не само партнерот, и околината. Дали да речеме разговор со блиските би помогнале на некаков начин? Разговорите. Да. Во првите недели, додека уште таа е поспородилна тага, партнерот препорачувам да е вклучен, бидејќи баш како што кажав на мајката, и недостасува таа грижа и внимание што додека била бремена го добивала. И тука е баш клучен тој да биде присутен, да ѝ помага. Охрабрувачки пораки од околината, од семејството се незаменливи. Значи, бидејќи родителството кај двајцата родители се учи, е процес. Не ни доаѓа тоа спонтано, како велат дете во не доаѓа со упатство, секое прво, второ и трето. Меѓутоа, да се охрабруваат еден со друг, и партнерот е тој што ќе препознае симптоми. Овие од блага форма па до поизразена. Може жената понекогаш да почувствува исто така дека се случиле некои драматични промени кај неа, па како таа да си само помогне? Давате некои такви совети? Да речеме да си посвети повеќе време на себе. Да. Би помогнале ли такви некои мали промени во секојдневието? Или во тој период тоа нема ефект? Не, и текако има ефект, и за да си помогне мајката сама во тој момент, во тој период, додека искусува некој од овие симптоми, е клучно прво да се потсети дека ова е стресен период што не трае вечно, тоа поминува, се лечи, се третира. И ако ги препознае овие состојби, да разговара, значи да прво да сподели со партнерот и со најблиските. Ако и продолжуваат овие симптоми покрај тоа, тогаш да побара стручна помош. Меѓутоа, како може сама да си помогне? Значи да излегува барем еднаш во текот на денот, да не останува сама таа со бебето, туку и еве прошетките надвор да бидат заедно
со повеќе членови, да прифати помош баш во првите недели, околу куќните обврски или некои други што треба да се завршат, да си посвети време сама на себе, се мисли и да си посвети време за квалитетен сон. Значи, да се направи приоритет на некои работи што може да чекат, некои што сега мора да се завршат. И тука помагаат членовите од поширокото семејство да се вклучат. Меѓутоа, и ќе напоменам дека и како е искуството од други мајки, од повозрастните, добронамерно. Да се чујат тие некои нивни искуства, да се споделат, меѓутоа да бидат и тука охрабрувачките пораки за новата мајка. Што со физичката активност? Вела дека кога сме физички активни се излачува хормон на среќа, се излачуваат ендорфини. Препорачувате некоја блага физичка активност, зависно тоа како е породена, нели, доколку е со царски рез, баш и тоа нема да биде возможно во првите недели после раѓањето. Во првиот период да, не, меѓутоа и така и сега и вака, нели, ќе ги земеме временските услови во предвид, меѓутоа ако не е можно цело семејство да е надвор на прошетка, тогаш и така ќе се препорача на мајката да излегува од надвор. Бидејќи сега во ова време во кое што живееме, пред да се породиме, знаеме, мајката е навикната на социјален живот, дружби, пријателства, тука се повеќе присутни, нели, пријателките, и сега знае да направи самиот акт на пореѓај, да останеме сами дома со бебето. Драматична промена, драматична во промена, да, и тоа влие на психичката состојба многу. Затоа ќе препорачаме мајката да си ги вклучи пријателките повторно, да излезе со нив, дали тоа само со партнерот да помине време, бидејќи двајцата поминале низ голема промена со самото доаѓање на нов член во семејството. А може ли ке мажот да се случат ваков тип на промени? Сигурно тоа не е породилна депресија кај него, но и откако ќе дојде бебе во домот и кај него да се јави некоја чувство на тага, несигурност, слично како кај жената. Тоа е поредко, меѓутоа еве има наоѓа од едно истражување во Америка што го задале на поголем број испитаници и таму 5% од татковците искусиле симптоми на оваа поспородилна депресија или поспородилна тага, би кажала, бидејќи било тоа во првите неколку недели. Меѓутоа не во оваа форма, таму симптомите кај таткото биле поизразени за дали јас ќе можам да се грижам за моето семејство и за сопругата и за бебето, да возможам добар живот, и страф дека ќе се поврзам ли јас како татко со детето. Значи може и кај партнерот, кај мажот да се јават исто вака несигурности. Несигурности, да. И кај нив советувате нешто конкретно да се преземе за да излезат од ова животна несигурност? Да разговараат со својата сопруга и да споделат, ако треба и со стручно лице, бидејќи знаеме како треба тогаш во тие дадени ситуации да се вклучи таа, може брачна терапија или семејна терапија, да се вклучат другите системи на подршка што ни се достапни во тој момент. А може ли ваков проблем да се јави кај жената, сега се враќам повторно, по спонтан абортус, бидејќи и тоа представува проблем? Поспородилна депресија по спонтан абортус? Да, може. И тоа е подкрепено бидејќи кога веќе добиваме потврда дека сме бремени, природно е да ни дојде возбудата и исчекувањето да се спремиме за раѓањето, за пораѓајот и за новото бебе, да станеме мајка. Меѓутоа, ако има спонтан абортус, тогаш се соочуваме и со загуба. И тогаш е очекувано да има депресија, депресивно расположение, плачливост, тага, жалење. И тоа да биде како услов за да се појави ова поспородилна депресија. И што се презема во овој случај? Дали само психотерапија би можела да помогне или пак состојбата е подлабок? Или индивидуално зависи од жена до жена? Индивидуално, меѓутоа, прво што би се препорачало е психотерапевски сеанси на жената. А ќе се вклучи може би и мажот. Од што зависи дали ќе на овие психотерапевски сеанси ќе биде присутна само жената или ќе го повикате и партнерот? Па дали тука зависи односот нивен, дали она колку е разберена од самиот сопруг, дали разговарале за тоа дека се соочиле со загуба и слично. И идни планови нивни, доколку тие планираат повторно пак да имаат дете. Значи некои од тие насочени техники, интервенции ќе се спроведуваат во самата психотерапија со мајката за да откриеме дали не е потребен и другиот партнер, таткото.
Ние жени што искусиле поспоро дел на депресија со првото дете, многу се плашат при следното породување и да не им се повтори истото. Па постои ли таков ризик? Да, има и податок дека 40% од мајките кои при првото породување искусиле постпородилна депресија, најверојатно ќе има повторно симптоми и во второто. Меѓутоа тоа не мора да значи, бидејќи праксата покажува дека се случува и обратната ситуација. Значи, при првиот пат, кога мајката се породува, може да не стане свесна за тие некои првични симптоми што по поблага форма ги поминува, а вториот пат да е тоа поизразено и да не препознава зошто вака се чувствува од самото тоа, бидејќи сама си вели, ова ми е веќе поминато. Меѓутоа, тука има клучен момент кој прави голема разлика во првото искуство со мајчинството. Целата грижа и внимание и време е посветено на тоа дете. Кога веќе имаме второ или трето, поделено е времето на мајката, грижата. И зависност од првото дете, која возраст се наоѓа, дали е тоа предучилишно, возраст училишно, може и поголемо, многу влие за да се пројават овие чувства на неснаоѓање, на некомпетентност, на грижа, на беспричина грижа, зошто ја сега не се снаоѓам толку добро како првиот пат. И со тоа се развиват овие симптоми. Ако се препознаат, спонтано, брзо ќе поминат. Значи, доколку се препознаат навремено, резултатот од лекувањето би бил подобар, колку што ве разбрав? Да, би бил подобар и побрз, поефективен, бидејќи мајката ќе се чувствува поддржана од сите страни, а најбитно е да е поддржана во себе, да гради таа самодоверба во себе. Дека, ако доколку зборуваме, нели, дека сега втор пат сум мајка на второ дете, знаеме дека нели пораѓа од прв, втор, па и трет никогаш не се исти. Меѓутоа тука и сите овие работи се надополнуваат и влијаат. Грижата за поголемото дете, помалку време за бебето, уште помалку време за себе. И ние тука ќе советуваме да се подвои време, да се вклучат останатите за да може мајката и да спие добро и да се храни добро, да внесува доволно течности, да излегува, да физичка активност да вклучиме. Меѓутоа кога обврските се поголеми, а времето помалку, прави лесно да... Лесно е ова да се советува, но ритко кој може кој да може го практикува, да особено ако во семејството има бебе и уште едно дете, а некогаш нели има и три деца, така. Па врските се уште поголеми, а постпородилната депресија прават жената да не може да ги заврши сите врски кои што треба да ги изврши кога станува збор за новороденче. Сепак новороденчето во голема мера зависи од мајката, особено ако цица. И исто така споменавте, ова е многу важно и за идното здравје на бебето, бидејќи ако не се развие емотивната поврзаност, се јавуваат подоцнежни последици во адултната возраст, што значи секогаш навременно да се пристапи кон психолог или пак психотерапевт или пак психијатар. А пред да преминам на следното прашање, ќе го вклучиме гледачот, кој што очекува да постави прашање во оваа тема амбуланта. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Едно прашање за докторката, мимо ова, али пак се однесува за деца, за бебиња. Кажете ми, докторката тоа може да каже... Така, само да потенцирам дека денешната гостинка не е докторка, туку е психолог, семен и системски психотерапевт. Така, добро, повелете. Па добро, пак може да даде некој одговор. Кажете ми на бебе, ако му се става ракија во млеко, дали ќе има оштетување на мозокот? Така, ви благодарам за вклучувањето во програма. Мислам дека се подразбира одговорот се подразбира дека да, и текако. И ова, мислам дека без пред било што да се превземе во поглед на ова прашање, педијатар треба да се консултира, да не се прави ништо на своја рака, бидејќи ова е многу штетно. Да, ова е многу опасно и едноставно нешто што никако не би смело, не би смело да се направи неприфатливо. Моето последно прашање во денешната тема амбуланта се однесува на тоа колку често имате пациенти со оваква симптоматологија, мајки кои што страдат од постпородилна депресија. Во последно време мене ме радува дека тој број се зголемува, бидејќи и по интернетот, по социјални мрежи се среќаваат групи во кои мајките прашуваат, се советуваат, го соопштуваат проблемот прво
и знаат каде да се упатат, па така доаѓаат на психолошко советување и психотерапија. И почнува индивидуален пристап со да се работи. Значи, таа бројка веќе пораснува. Сакам да напоменам дека работењето во болница поврзува и кога детево, ако со, што е, нели, дојдено во семејството, прво, второ или трето, не е важно, има здравствени проблеми. Тоа е еден фактор што дополнително ќе придонесе да се развие постпородилна депресија, па и кај двајцата родители, меѓутоа, за никој најчесто кај мајката. Да се прифати една таква состојба. Така? Да, да, бидејќи веќе не е само грижата за бебето, туку и за здравствените... Тоа што е комплексна сама така, по себе. Да, туку и сега и здравствените тегоби и лекувањето, може да треба да има потреба од оперативен зафат или интервенција, и тоа сето го пренагласува ова расположение или ова состојба постпородилна депресија. А како обично изгледа третманот со пациентите кај вас во клиничката болница Жан Митрев? Се работи индивидуално, може би постои групно советување? Како изгледа? Најчесто почнува индивидуално во сесија. Ке се може би да е и семејна, значи спорнавме претходно дека ќе се вклучи партнерот, па и членовите од поширокото семејство, доколку наидеме и на конфликтни односи и релации во самото во семејната заедница, а тоа потенцираат постпородилна депресија кај мајката. Значи, во зависност од индивидуалниот случај, така се пристапува. Значи, индивидуалниот пристап е тука клучен. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување, што обработивме една тема која што опфаќа состојба, што е релативно честа, би рекла. Колка број споменавте во Македонија дека на жени страдаат? Едно од 7 или 10 до 20% од мајките во Македонија се соочиле. Дали процент е ист и во светот? Дури по-големе, бидејќи во другите држави, повеќе се стануваат свесни мајките, бидејќи овие support groups, или, ке кажам, системи на подршка, нудат и сервиси за да може да се третира. Значи, не само да се препознае, туку да се препрати каде точно мајката треба да оди за да се лечи ова состојба. Така. Јас ви благодарам уште едно за вашето гостување. Ви благодарам на поканата, ми беше задоволство. Очитувани денешна гостинка во студиото на Тема беше Александра Петровски, психолог, семејни системски советник, специализант по психотерапија во клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам и денеска за вниманието со кое што не следевте. Ви посакувам да имате убав ден.